Ротарите од Кочанско-Виничкиот регион за утро организираат хуманитарна забава во кафулето Либеро, наречена Мовембер. На забавата ќе се продаваат изработени мустаки по цена од 100 денари, а ќе може да ги купат сите оние кои ќе присуствуваат. Претседателот на Ротари клубот Глигор Цветанов подетално објасни целта за организирање на оваа забава која има хуманитарен карактер. Ротари клуб Кочани Виница заедно со Ротаракт клубот и со Кафе Бар Либеро организираат хуманитарна забава насловена Мовембер. Се работи за забава од хуманитарен карактер, каде што сите гости кои ќе бидат на забавата ќе добијат соодветни мустаки, дали машки, дали женски, ќе има два типа, и преку своја донација ќе ја помогнат Мовембер фондацијата, која работи за подигање на свесноста за машкото здравје, односно за подигање на свесност и пронаоѓање на лекови за рак на тестис и рак на простата. Инаку, Ротари клубот активно работи и за наредниот период веќе има план за активностите кои следуваат, меѓу кои патувањето во Банско, Република Бугарија. Имаме доста набиена агенда, веќе крајот на следната недела одиме во Банско, организираме дводневна екскурзија, каде што покрај дружење на нашите членови, организираме избратимување со Ротари клубот Банско и Разлог и спроведување на заеднички активности со нив за понатамошниот тек. Понатаму имаме новогодишна, планираме новогодишна забава и за божикните празници планираме да изненадиме некои сиромашни семејства со пакети храна во Виница и во Кочани. Во сабота гостите ќе ги забавува група од Штип, а во Либеро се добродојдени сите граѓани кои сакаат да помогнат и да донираат.